Сеитбата на пролетните земјоделски култури во Виничкиот регион е реализирана на 740 хектари, што представува 86% од вкупно планираните површини. Од житните култури, најголеми потфрлања има кај пролетниот јачмен и кај оризот, каде намалувањето е за над една третина од планот. Кај индустријските култури, недоволно застапен остана сончогледот, кој е засеан само на 30% од површините. Оваа култура воопшто не ја засеаа индивидуалните земјоделци и е застапена само кај еден правен субјект. Според информацијата од подрачната единица на Министерството за земјоделство од Виница, еден од главните фактори што имаа негативно влијание врз квалитетот и квантитетот на пролетната сеидба беа неповолните временски услови, врнежите од дожд и релативно пониските температури што ги следеа земјоделците од самиот почеток на сеидбените активности го невозможија целосното исполнување на планот, иако овластените добавувачи обезбедиле соодветен семенски материјал и вештачки ѓубрива. Дополнително влијание за намалените површини со ориз веројатно имаат и неповолните состојби со пласманот и откупните цени на арпата, поради што земјоделците сезонава се откажаа од сеидба на најзастапената земјоделска култура во регионот. Освен кај сончогледот, пролетва во Виничкиот регион на околу 5 хектари помалку беше застапен и тутунот, а единствено зголемување за околу 50% има кај афионот. Кај фуражните и градинарските култури нема потфрлања и според планот тие се застапени на околу 200 хектари.